Општина Струмица поднесе иницијатива за поевтинување на цената на гасот преку намалување на ДДВ-то од 18 на 5%. Сметаат дека на тој начин ќе се зголеми бројот на корисници на овој енергенци и ќе се намали аерозагадувањето во оваа општина. Струмица цели 7 години е гасифицирана, но на мрежата се приклучени само околу 350 физички и правни лица, вклучувајќи ги тука и локалните јавни институции. Дадовме конкретни предлози до владата, кои сериозно се разгледуваат, кои би требало овој енергенц да го направат многу по-прифатлив и по-економски по-ефтин, за да може повеќе од нашите сограѓани да се приклучуваат. Значи, знаете, еве, конкретно предложивме данокот за додадена вредност од 18%, ние предлагаме да се намали на 5%, има расположение за таа работа. Да се субвенционираат одредени горилници и приклучни елементи кои би требало да се употребат со некоја одредена сума. Од Министерството за финансии не конкретизира дали Струмичани може да добијат поевтин газ во иднина. На прашањето дали може да се намали ДДВ-то од 18 на 5% согласно иницијативата на општинските власти на Струмица, од Министерството за финансии со одговор. Во Министерството за финансии се очекува анализа од надлежните институции за очекуваните резултати во поглед на намалување на аерозагадувањето со спроведување на мерката. И Струмичани смета дека гасифицирањето на сите домакинства е еден од клучните фактори за намалување на штетните PM10 честички. За почеток се е скап. За почеток. После бошки поевтини гасот, ама сега за сега скап е. Има луѓе кои се на гас веќе и кажуваат оти е скап. Ке помогне. Гасифицијат, ке помогне. Ако има многу да се уклучат, не 5 души. Барен 50%, 80%, ке помогне. Потребни ли е бесплатни, односно субвенции за приклучување? Потребно. Ја сакам, ама скапо ми не може да дам толку пари. Домакинството за скоро сиде се греат на дрва. Тие мора со време да се регулира, да дојат сите на газ. Општина Струмица го субвенционира приклучокот за гасификација на домакинствата со 100 евра. Годинава се планира проширување на гасоводната мрежа за нови 7 километри, на која, за жал и понатаму, нема приклучено нито еден државен објект или институција на централната власт во Струмица.